Нивото на водата на езерото Калиманци видно намалено. Редките врнежи од дошно и недостатокот од снег во моментот се причини поради кој водостојот е драстично намален, велат експертите. Дополнително, според нив, овде значајна улога е производството на електрична енергија и трошењето на вода, а истата не се надополнува. Според директорот на водостопанската подружница Брегалница Кочани, ваквата ситуација не е добра, но очекуваат во наредниот период врнежите да се зголемат, а со тоа да се зголеми и водостојот на акумулацијата Калиманци. Додава дека е период кога би требало да почнат и врнежите од снег за подобрување на сега настанатата ситуација. За разлика од езерото Калиманци, водостојот на река Брегалница во Штип е добар. Во моментот нивото е на 68 до 70 сантиметри, што според Киро Маджунарски е на добро ниво. Но од друга страна и тој посочува на намалувањето на врнежи. Во 2021 година наврнале 530 литри дошт, за разлика од предходната 2022 година, кога наврнале само 375 литри. Водостојот на езерото Калиманци варира, а во слична ситуација со видно намалено ниво на вода беше и пред две години. Од оваа акумулација се наводнуваат нивите во Кочанско, а водата за наводнување се пушта на почетокот на месец мај.